Кажете нешто за вашето учество, од која група доаѓате и со што ќе се претставите денес на овие? Пензионери Кочани со тешкото машко арнауто што е, Елено Моме, и има група певачи. Колку луѓе сте денес тука? Отприлика околу 50 луѓе. Позначени награди досега во изминатите години? Има се, само не сум запознаен, оти сум јас млад пензионер и постарите. И како е како млад да се вклучите во, еве, пензионер, најмлад пензионер. Како е чувството, еве, да се биде? Одлично е, да се дружиш убаво е, да се дружиш. Дали како мал имате играно? Да, да. И продолжуват. И во фудбал. Продолжуват и сега. Еве и да ни кажете нешто повеќе за Здружението на пензионери од Македонска Каменица, колку луѓе денеска се претставуваат и со кои песни? Па што ја да ви кажам, ова е многу голема гордост за Македонска Каменица и за нашиот источен крај. Сите весели, сите кеф, не знае кој што да направи, што да изведеш убавини. Од тие убавини Господ да не не одвои никој. Колку време сте вие член на ова игровно друштво во склоп на Здружение на пензионери? Па видете, ја мога да речам, јас сум од 72. и 3. година меѓу првите членови на постоење на наша Каменица. Така. Пееме, се работиме и со Делчево, со Јузуски, со сите работиме ние, со сите групи и да ти кажа, кеф, убавина. Добро, што ќе им порачате на младите? Гледаме што повеќе млади има во последно време. Младите се супер сега. Нас многу ни касно текна за младите, ама сега се добри. Можеме да ги пофалиме и да бидат ептен весели и кефни, да ја оставиме стварно традицијата наша. Значи има кој да ве наследи? Има, има, имаме ние наследни. Малку сме послаби со машка група? Група, а иначе женски ги имаме во обилство, можеме да представиме све. Благодарам. И што очекувате за крај? Јас очекувам најдобри успомени, тоа да потекне уште илјадници луѓе со оваа наша традиција и овај наш настан. Кеф, настан. Така, благодарам. И вас да ве прашам, еве, нешто за групата, да ни кажете со што ќе се представите денеска? Па ние ќе се представиме со народни песни. Изворно. Со копачката и сито. Од кога сте љубител на фолклорот? Сигурно од дете. 16 години. Си во Здружението на пензионери, а инаку сигурно и како дете. Добро, што ќе им посакаме на младите? Па ќе им посакам се успех и да се ангажираат да може да заменат. Да ве заменат, така е. Благодарам. За ова друштво да ни кажете нешто, колку претставника имате денес тука, од каде доаѓате? Ние сме од Кочани, имаме околу 40 претставника, фолклорен ансамбл и пејачки оркестар. Со што ќе настапите? Па има си определено неколку сплет. Добро, добро. Да ве прашам и вас, еве, со што ќе се представите, од каде доаѓате? Ние доаѓаме од Кочани, Здружение на пензионери Кочани, и ќе се представиме со две песни. Поголема група сте, гледаме. Поголема група, 10 жени и 10 мажи. Најзначајни награди до сега? Па не можеме да кажеме, има претседателка тука. Така? Добро, и што за пензионерите значат овие музички ревии? Што очекувате? Многу убава работа. Тоа така треба да се продолжи понатаму. Дружењето е многу битно. Дружењето е најубаво. Кочани е најубав град у Македонија. Ланската година бев во Делчево и многу убаво се почувствував. Нека ви биде се така. И на вас се.